21 нова песна од страна на 24 изведувачи ќе бидат презентирани на новото издание на детскиот фестивал Весело Штурче, закажан за 28 септември во големата сала на Домот на културата Аца Шопов со почеток во 19:30. Зошто 21 песна, 24 мали пејачи, објаснува директорот на фестивалот Филип Стефановски. Од кои што од нив имаме 3 песни кои што се дуетски, имаме хор од кажу 14 деца и бенд од 4 дечиња, кое што навистина ќе биде доста интересно. На самиот фестивал, значи како што кажав, има нови композиции, нови песни кои што ги напиша авторите кои што се пријавија на конкурсот. Децата се избрани исто по пат на конкурс, тоа веќе го знаеме и го кажавме на претходниот прес кој што го правевме. Така да во принцип од фестивалот е тоа што ќе биде, доколку има заинтересираност, ќе направиме една предпремиера, како што беше минатата година. Од оваа година фестивалот ќе има хуманитарна нота. За што се работи, објасни директорот на Фондот за развој на локалната заедница Борислав Шарковски. Идејата е преку тоа што секој од нас ќе купи карта за фестивалот, ќе купи некаков производ, ќе донира приватни средства, тие средства да ги здружиме и да направиме нешто кое што е важно не само за децата, туку за целата заедница. Дел од средствата со подршка повторно дополнети со средства кои што нашиот проект ги има, ќе се обидеме да направиме она што е приоритетно за најмладите. Од следната година планираме да направиме една поширока селекција на деца низ училиштата, вклучувајќи ги основните училишта, професорите по музичко кои што работат со овие деца, се со цел да ги пронајдеме талентите кои што немаат финансиска можност да учествуваат, немаат ваква можност да пеат пред поширока публика и да има возможиме да го направат тоа. Купната вредност на овогодишното издание на Весело Штурче е нешто над 25.000 евра.